На покана од Одделот за спорт на Софискиот универзитет Свети Климент Охридски, група студенти спортисти од Универзитетот Гоце Делчев од Штип, предводени од наставници по спорт и рекреација Ване Барбареев, Љупче Нехтедин и доцент доктор Билјана Попеска, беа дел од прославата на патронниот празник на Софискиот универзитет. Екипата на Универзитетот Гоце Делчев, како специјални гости, беа дел од манифестацијата Спортист на годината, која традиционално ја организира Одделот за спорт на Софискиот универзитет. На манифестацијата специјално признание за придонес во меѓународната соработка и афирмација на спортот беше доделено на Универзитетскиот спортски центар при Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Пред недела дена присуствувавме во Софија како гости на Софискиот универзитет, конкретно на Одделот за спорт при Софискиот универзитет. Бевме дел од нивниот патронен празник, конкретно од манифестацијата Спортист на годината, која што тие традиционално ја организираат и која што претставува манифестација која што ги афирмира студентите спортисти. И во рамките на таа манифестација ни беше доделено признание за придонес во меѓународната соработка, која што е соработка која што интензивно се одвива веќе 2 до 3 години во соработка со Софискиот универзитет.